паркирање во паркинг просторот на Ситимол и во исто време ги замолуваме граѓаните да со заеднички сили, локалната самоуправа и тие заедно да извршиме реконструкција на кровната конструкција со тоа што локалната самоуправа ќе издвои средства за лимот и за парната брана и за изолацијата, а граѓаните да го покријат само оној дел што значи работна рака. И во тој дел се потрудивме како локална самоуправа, веќе разговаравме со Хабитат кои се подготвени на граѓаните да им одобрат повеќе годишен кредит, со што со заеднички средства значи ќе можеме овие згради и наредни уште 9 згради целосно да ги реконструираме, што се вели за наредни 30 години зградите да немаат никакви проблеми, односно да можат нормално да обстојуваат на временските непогоди. Дали имате прашања? Рок